Сѐ за проблематичната трета делница од пругата кон Бугарија. Според веќе постоечкиот проект, токму на ова место би требало да заврши пругата од Коридорот 8 од македонска страна. Ако ние го избрзаме почетокот при недобри технички услови, ние многу ќе го пролонгираме крајот. Од делегацијата на ЕУ во земјава велат: пругата од бугарска страна може да биде готова многу побрзо од онаа на македонската, а проектот за делницата Крива Паланка – Деве Баир е најрационалното решение. Now, indeed, the terrain of this third phase is demanding, it's complicated, but nothing that with today's technology cannot be overcome. На тендерот се имаат пријавено шест турски фирми и една грчка фирма, еве прв пат кажувам. Грчката фирма е 250 милиони евра поскапа од проценетата вредност, што веројатно доволно кажува колку е изводлив проектот. Останатите шест, ја гарантирам дека нема намера да градат. Имаат намера да го земат авансот и да ги снемат. Интервју со надлежниот министер за транспорт.